Особено ме радува оној дел од извештајот на Европската комисија, што констатира прогрес во слободата на изразувањето, особено во подобрување на климата за работа на медиумите и намалување на притисокот врз новинарите без цензура. Извештајот констатира дека е потребно понатамошно подобрување на состојбите, но дефинитивно ово укажува дека сме на правиот пат и дека заедно со вас, со медиумските работници и со граѓанскиот сектор, состојбите мораме да ги подобриме и да ги доведеме до највисоко можно ниво на квалитетна услуга за граѓаните.